Уште од 1900 година на локација кај старото медицинско училиште во Битола функционира католичкото здружение на чесни сестри Свети Винко Павлевски. Изминативе 8 години оваа организација се наоѓа на улицата Климент Охридски 102, откаде најмалку три пати седмично оние кои едва екзистираат околу 30 на број добиваат по еден оброк дневно. Од здружението велат дека кризата и стандардот си го прават своето. Сиромаштијата секој ден се повеќе и повеќе расте. Сам пак ја речам дека оние кои што се сварно сиромашни, кои што се сварно потребни од помош, оние прави сиромашни што се, нели, никогаш нема да дојдат на врата. Никогаш нема да дојдат на врата. Е, сега треба ние да ги откриеме. И пак ќе ги откриеме преко другите. Така да, од една страна, разбирливо е дека ипак сите на своја. Што имат право нели да се го задржат тоа достоинство и дури кога се однесува многу дискретно. Неретко животот се поигрува со судбината на човекот. Денеска имаш се во изобилство додека наредниот ден се треба да започнеш одново, од почеток, зашто ништо веќе не постои, зборува со тон на искуство сестра Звезда. Видите, поединци се тие што се тука наврат. Ама постои и цело семејство. Е сега за тие семејства колку што се може, колку што сум во можност, и денеска знаем се нели за да даеш на некој мораш или да бараш од негде да направиш нешто, мораш се на проект. Така да покрај тоа што Винкова конференција доста така активна и доста знаеде се снаоѓа со такви барени донатори, па и од наша страна колку толку нели ние пробаме да колку сме мокни да најдеме баш на проекта, да бараме проекти средства за тие поединачни фамилии кои се сварно во голема потреба, не само три пати во неделата да му се даде еден леп, него потребно има многу повеќе. Тука се на пример дрва се опрашање, тука се еднократна помош во месечно. Соработката со Винкова конференција им помага при помош околу потребите на малите деца во ваквите семејства или пак онаму каде лекарската терапија е неопходна за набавка на лекарства. Преку контакти со оние кои веќе редовно ја посетуваат организацијата на сестрите, се доаѓало во контакти на други лица на кои им е потребна помош. Такав начин ги откриваме кои што сакаат сврно за јако во тајно и кога се носи, пак ја речам, се носи многу дискретно. И дори кога одиме со такси, не одиме типично до куќата, поарно ми е може би неколку 10 метри додам пеш, само да не се открие кај одам и на кого се носи таа помош. Заради дискрецијата која оваа категорија на луѓе применуваат, имаат потешкоти и во нивно пронаоѓање. Покрај понеделник, среда и петок и во другите денови сиромашни чукаат на вратата на здружението. Леп во моментот нема, сирум ке добиат барам едно кеса паштет, мизовај макарони или шпагети или било што. Така да празнина се не одат. А тоа веќе со години и години се работи од кога постоја куќата како куќа тука. Само разликата е во тоа што порано во помал број беа тие што доаѓа, сега бројот се повеќе и повеќе се зголемува. Најголем донатор на здружението е Млин Стојчев, кој во континуитет изминативе 7 години секојдневно им донира по 25 леба. Се случувало хотелот Епинал, хотелот Премиер, како и други пекари и ресторани, некогаш со оброци да ги помогнат. Не, редовно, ама така од време на време, кога имат некои крштевки, кога имат некои свадби, кога има останало од оброкот, ама чисто во месо или леп или овошје, и тоа се десило. Така да ќе не ги спакирате, работите во убави така пластични кутии, не ги донесат тука и сега ние од тие меса, парче месо убави, нели, спечени тоа се, и правиме сендвичи. Тоа е, мислам, надвор од оно секојдневито што им се дава. И така да мислам, луѓето за нас се дознаваат преку луѓе пак, нели? Еднаш ќе донесе еден, после тоа ќе оде ланчена и понатаму. Свесни биле за состојбата во земјава и за тоа кој колку може да даде за сиромашниот. Се чувствуваат себе си само како продолжена рака на донаторите, зашто полесно преку нив се доаѓало во контакт со лицата кои се социјално загрозени и на кои им е потребна помош.